Панкреасот представува најголема жлезда во човековиото тело, која што е жлезда со надворешно и внатрешно лачење. Таа е одговорна за одржување на нивото на шекер во крвта, но и за обработка или дигестија на храната. Го споменувам панкреасот како човеков орган, бидејќи тој денеска ќе има клучна улога во однос на темата, но пред да ви ја представам и пред да ви го представам вашиот предсегостин кој ќе зборува на темата која што ќе ја споменам, предлагам да ја видиме рубриката Истражувањата докажаа. Добро дојдовте и денеска во Фактор здравје. Истражувањата кои што ги спроведе американскиот доктор Сем Коен ги отфрлија тврдењата дека сахаринот или вештачкиот шеќер е опасен за човековото здравје, зашто предизвикува рак. Всушност, сахаринот предизвикува рак, но само кај лабораториските глувци. Во поголеми количества доведува до висока концентрација на еден вид на протеин, кој може да го поттикне неконтролираното растење на келиите. Американците кои на кутиите со сахарин ставаат предупредување дека е опасен за здравјето и натаму го користат за правење на нискокалорични пијалаци, пасти за заби, кармени, сирупи и други производи. По воведната рубрика денеска во Фактор здравје ќе продолжам со она што на почетокот го споменав. Имено панкреасот или конкретно рак на панкреас е денешната тема со која што верувам дека повторно ќе го задржиме вашето внимание и ќе ви дадеме многу, многу практични совети за ова малигно заболување. Треба да се нагласи дека за жал ракот на панкреасот покрај леукемијата или ракот на коските представува еден од најлошо прогнозирачките малигни заболувања, бидејќи клетките на ова заболување многу брзо се шират и рапидно и толку му квалитетот на живот и пред се степенот на преживување е отприлика 6 месеци до една година доколку доцна се открие. Но многу повеќе за ракот на панкреас денеска во Фактор здравје ќе ви открие субспет доктор кој што денеска ќе ни гостува во емисијата и кој што на почеток сакам да ви го представам. Му посакувам срдечно добро дојде на доктор Шенол Тахир кој што е субспециалист абдоминален хирург кој што гостува во името на јавната здравствена установа Универзитетска клиника за хирурзки болести Свети Наум Охрид од Скопје. Добар ден, доктор Тахир, и како сте? Добре, најдов. Еве, веднаш после оперативните зафати, веднаш брзајќи дојде во вашата емисија, се надам дека нема да е и последен пат, така да благодарам уште еднаш за вашата покана. Благодарам што сте денеска во името на гледачите. Овде и на почетокот, иако може би со страшна вест или со темните аспекти на ракот на панкреасот почнавме, добрата страна е што сигурно ова малигно заболување ако во рана фаза се открие, сигурно има и подобра прогноза и подобар исход во однос на преживувањето. Да, секако спомнавте делото дека за жал се уште ракот на панкреас се открива малку во позадоцната фаза, а тоа од друга страна овозможува да и лекувањето и оперативното лекување пред се е потешко, а и прогнозата е доста полоша доколку се открие во порана фаза. Од друга страна, доколку се открие во порана фаза, резултатите на самото преживување и неговото лекување се подобри. Секако за да порано се открие, секако дека треба се прават по навремени и по евентуално рутински контроли, каде што би евентуално одредени симптоми и параметри кои што укажува дека би можело да се работи за заболување кое што е од типот на рак на панкреасот, да се открие во порана фаза. Ќе откриеме подоцна како тоа се прави и на што треба да знаат гледачите. Пред се ви благодарам уште една што сте во Фактор здравје, а контактот со вас и продолжението од емисијата ќе го означат првиот блок реклами. Присуството на HPV вирусот и останатите сексуално преносливи заболувања представуваат сериозен здравствен проблем кај жената. Исто така представуваат и проблем при зачнувањето кај младите парови. Покрај останатата терапија користиме високи дози на природни антиоксиданси и имуностимулатори. Таков природен антиоксиданс и имуностимулатор представува IG Natural, кој што е прифатен и од стручниот свет, и од пациентите. Една таблета наутро пред јадење е доволна терапија за третман на истиве болести. Мојата препорака е IG Natural. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот.
без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. На тема рак на простата денеска во Фактор здравје зборуваме со доктор Шенол Тахир, кој што е субспециалист абдоминален хирург. На почетокот ги кажавте аспектите и зошто ова маливно заболување е толку тешко во однос на прогнозата и што значи раното откривање, но пред да дојдеме до диагностиката и третманот за кој што вие сте одговорни, кажете ми дали точно се утврдени причините со оглед на фактот дека нели најчесто малигните заболувања немаат точно одредена причина. Да. Како што спомнавме, ракот на панкреасот е една од шесте најчести причини за смрт кај малигни заболувања. Од друга страна е на 11-то место по број на малигни заболувања во светот. Иако како и кај другите малигни заболувања не секогаш точно се знае причината, но одредени фактори, одредени состојби се познати кои што го зголемуваат ризикот на појава на рак на панкреасот. Во тие ризик фактори се кои се пушење повеќе од две кутии на цигари, поизразената гојазност, односно поизразена поголема телесна тежина, користење на намирници пред се од типот на храна која што е богата со масни киселини, храна богата со нитрити, исто така користење на помалку количина на храна со зеленчук, овошје и евентуално и самиот начин на живот кај луѓе кои што помалку се бават со активности, спорт и друго, и кај таа популација процентуално бројот на луѓе кои што заболуваат од тоа заболување е малку повисок. Како што реков, од друга страна пак и наследните фактори секој дека имаат влијание, бидејќи е докажено дека кај фамилии каде што имаме малигна диспозиција, кај одредени типови кои што имаат малигни заболувања на дебелото црево, малигни заболувања на други органи, и кај овие, значи кај жените кај што имаат малигни заболувања на градата, кај тие особи, значи кај тие фамилии можноста за појава на ракот на панкреас е поизразена во повисок процент. Инако во светот е познат дека отприлика на 76 луѓе еден има шанса да добие рак на панкреасот. Со тоа што спомнавте дека и воопшто туморите на панкреас може да бидат, значи, и бенигни и малигни, значи во ракот на панкреасот. Со добар и лош карактер, да, ако може она, така да народно се каже, значи ракот на панкреас ние го збориме за оној малигниот канцерот на панкреас, кој што најчесто во 95% случаи потекнува од епителните клетки на самите каналчиња на самиот панкреас. Бидејќи знаете, панкреасот е орган кој што се наоѓа веднаш позади желудникот и е сместен во делот десно, е сместен во делот на 12 палечно црево. Од друга страна, продолжува, значи, тоа е делот на главата на панкреас, продолжува со тело на панкреасот и завршува со опашка, кој што налегнува на самата слезенка. Тоа е орган во прилика во должина од 15 сантиметри во облик на јадица, со тоа што пред малку спомнав дека она функционално има дел кој што има екзокрина функција, влачи хормони за во екзокринот дел, исто така и ендо ген дел кој што влачат, значи, хормони. Како што спомнавте, едни служат, значи, за дигестија на храната, а додека за оние хормони кои што се за
ендокринот служат пред се за регулирање на шекрот, тоа се инсулинот и глукагонот. Од друга страна, и во тој дел, значи во мал број на тумори, исто така имаат и на тој ендокрин дел, имаат тумори кои што согласно својата симптоматологија или лачат одреден број на хормони во по големи количини или евентуално пак со самиот раст пречат во самата функција на самиот панкреас. Сакам да ги покинам само гледачите на 609-1925 и 609-1924 да се јават. Сите вие кои што имате прашање слободно, обратете се до доктор Шенол Тахир. Зборуваме на тема рак на панкреас. А бидејќи кажавте дека во рана фаза за да се открива малигно заболување, потребно да се прават рутински прегледи. Дали тоа значи дека патогенезата или настанокот на ова малигно заболување не дава одредена точна или специфична симптоматологија, што ќе ве наведе да размислувате во таа насока? За жал, и кај нас, и во светот, сем во оние високо развиени земји, каде што велам дека скрининг програмите и пред се делот на систематските претраги се малку отидени понапред, ни дури и таму, за жал, процентот на диагностицирани случаи со рак на панкреасот во рана фаза се многу мали. Зошто, бидејќи панкреасот најчесто симптоматологијата, она што ја дава како водич дека се работи за болест на панкреасот, е во покасна фаза. Значи, во рана фаза обично најчесто човекот, значи болниот, нема одредена симптоматологија. И најчесто раното изнаоѓање е случајно, односно барајќи друга болест, се наоѓа состојба дека и кај панкреасот нешто се случува. Инаку, од друга страна, сигурна диагноза за да потврдиме дека се работи, значи би требало се користат по денешно најчесто се користи компјутеризирана томографија и евентуално одредени маркери, но сите тие маркери даваат во понапредна фаза одредени резултати и не секогаш се специфични за овој тип на рак. На панкреасот имаме јавување, се извинувам што кратко ќе ве прекинам. Добар ден, повелете. Ве поканувам уште еднаш да се јавите, слободно ги имате телефонските броеви на вашите мали екрани. Сакавте нешто во однос на маркерите да дополните? Да. Као и маркерите и као примената на радиодиагностичките методи, бидејќи честопати даваат увид, односно позитивен наод, кога веќе болеста е поприлично напредната. Бидејќи во раните фази, кога ќе се направат одредени снимања, и тогаш ние не може да го видиме, односно да го диагностицираме ракот на панкреасот. И од друга страна, самата симптоматологија да ја спомнеме, најчесто пред се зависи на кој дел од панкреасот се наоѓа самиот тумор, дали се наоѓа во главата, во телото или во пашката, таква е и симптоматологијата. Бидејќи при појава на канцерот на главата, односно на телото и на пашката, симптоматологијата е со закаснет тип. Зошто? Бидејќи најчесто не пречи на самиот одвод на панкреатичниот канал, симптоматологијата е закаснета. Значи, човекот се јава веќе во понапредна фаза, кога веќе првично се појавува изразено губење на телесната тежина и појава на мачина, тешкоти и евентуално на дуеност или евентуално палбовина маса во горниот дел на епигастро, односно над папочниот дел на стомакот. Ја се извинувам, имаме сега гледач да го слушнеме да не се исклучи овој пат. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Во емисија сум? Да, господјо, повелете, во Фактор Здравје сте, вие сте на ред. Се јавувам за мојот сопруг. Добро. Веќе 8 години се мачи со панкреасот. Најпрво му почнаа болките како причина од жолчката, па му ја извадија. Меѓутоа, еве 8 години, а ми лазите во серумот, во крвта, никако да му спаднат. Само му се покачуваат, сега му беа брзо 7 пати покачени од нормалните параметри што се, па примаше инфузи и така натаму ги, меѓутоа од 4 до 5 пати редовно му се покачени. Од време на време си има болки, меѓутоа направи компјутерска томографија, на компјутерот немаше ништо лошо, само некои калцификати, а нешто друго нема, тумор маркери преглед нема, меѓутоа која е, би сакала да го прашам докторот, која е причината што амилазите постојано му се големи, значи испод 4 пати не му се снижуваат. Дали ова доволно, докторе, или? Па
првично доволно со тоа што ќе кажам дека најавувањето. Не спомнавме дека меѓу другото и кај чести панкреатити, воспаление на самиот панкреас и кај акутниот и кај хроничниот, честите воспалувања се исто така некојаш причина за почесто јавување, односно процентално почесто јавување на самиот канцер на рак на панкреасот. Во овој случај мислам дека пред се работи за едно акутно или репетирачко, повторувачко воспалување на панкреасот. Може би евентуално и да се работи за веќе први знаци на еден хроничен панкреатит, доколку ова состојба и во подолги години. Евентуално би требало да се направи да биде пациентот на постојани контроли согласно таа состојба. Подложен, да. Да. И бидејќи знае да честопати, значи причината може би да се работи евентуално за воспалување на панкреасот од конкрементно, односно од каменска природа, што е велиме дека може би се работи за присуство на некој конкремент во главните билиарни патишта или евентуално на панкреатични патишта. Значи евентуално пациентот би, бидејќи веќе оди на лекар, да продолжи со тие континирани контроли. Знае некојаш, значи панкреасот и самото воспалување на панкреасот доди со епизоди на повторување и тоа е во рамки на самата на самиот тип на воспалување на панкреасот. Би советувал да продолжат со контролите кај што идат, евентуално доколку барат дополнително мислење, сме спремни согласно заедно со целата документација да ги да погледнеме, да кажеме и наше мислење, така да воопшто не е проблем. Кажавте каква е симптоматологијата доколку се јави нели ракот на главата, односно да, се извинам на телото и опашката. На опашка доколку се јави во главата. Се јави на главата, на панкреас, бидејќи тогаш после одреден период кога туморот, значи ракот ќе направи одредена големина, тој веќе врши притисок и врши обструирање на билиарните патишта и врши притисок и на панкреатичните патишта, значи каналите од жолчка и каналите од самиот панкреас и тогаш доаѓа до први симптоми. Најчесто првпат се јавуваат пациенти со изразена жолтица на склерите, жолтица по телото, со една изразена малаксоност, без апетит, значи губење на волја и почнува да стануваат изразено нервозни. Од друга страна, кај одреден број веќе имаме и податок дека во кус период изгубиле поголема телесна тежина. Значи едно од знаците така да, иако немаат други тегоби, значи веднаш се прават одредени рутински претраги, започнувајќи со значи лабораторски претраги, започнувајќи со ултрасонографски и компјутерски претраги кои што не водат до поставувањето до самата диагноза. Штом ќе се постави диагнозата, најчесто, значи во 90% случаеви и повеќе лекувањето на ракот на панкреасот е хирушки, значи. Да. Ке зборуваме за третманот да. И лекувањето во вториот дел од емисијата. Ви благодарам за овој прв дел. А вие, почитувани гледачи, кои што сте со нас ова попладне, знаете дека добро дојдени се вашите јавувања и сето оно што вие сакате јавно да го кажете, повелете направите го тоа по вториот блок реклами. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настапи. Гекиц значи силен имунитет. Гекиц е здраво детство. Дозволете стручен тим да ве доведе до посакуваната перфекција. Дермапен, PRP вампирски третман, ласерски третмани, липолиза, ботокс, филери на сите регии со најнови методи. За перфектно убав изглед и здрава кожа. Дерматолошко-естетска ординација Дерма Плюс. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје.
Браво премиум! И годинава ќе ве изненадува со бројни награди. Во пакувањата од 500, 200 и 100 грама. Повторно ве очекуваат неверојатни 365 LED телевизори. Добитници: Ристеска Сонја, село Галичани, Сакиповски Самет, Скопје. Ристеска Сузана, Прилеп. Сарафимовски Драги, Куманово. Сехрат Личедин, Скопје. Сарвановски Стојан, Прилеп. Секој ден телевизор, керамички тави, гезвиња, тенџериња и многу други вредни награди. Најдоброто кафе и оваа година највредно. Браво премиум! Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање. Е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Кога едноставно не можеш да одолееш, потрошувачки кредит до 15.000 евра за само 30 минути. Сега со 6% каматна стапка, фиксна за првата година и без административни трошоци. Плюс, има шанса за супер награди. Ексклузивно патување за најсрекните, како и ваучери за спортска и за IT опрема. Аплицирајте до крајот на јануари 2017. Стопанска банка. На ваша страна. 20 години боледувам од белодробно заболување. Болеста е обструктивна. Често останувам без кислород. Не можам да дишам, особено кога воздухот е загаден и има магла. Но се гушев на пролет и на есен, кога цветаат дрвата. Знае 2-3 пати годишно да поминам во болница. Но за мене имало спас, верувајте. Веќе 2 години користам G-Natural зелено пакување и се чувствувам одлично. Го подигнав имуниот систем и, што е најважно се, почнав нормално да дишам. G132 плюс Натурал е мојот избор. Ти се верували дека дури 10 шолји совршено кафе Нескафе Класик се кријат во толку мало пакување? Нескафе Класик. Економични пакувања за 10 и за 25 шолји кафе. За да имаш секогаш Нескафе. Ја продолжуваме денешната емисија на Фактор Здравје. Темата е рак на панкреаса на 609-1924 и 609-1925 и натаму ги очекуваме вашите јавувања, јавувања кои што ќе постават прашање или ќе донесат информација која што ви е потребна, а за сето тоа одговорен ќе биде доктор Шенол Тахир, кој што е субспециалист абдоминален хирург и кој што зборува во името на јавната здравствена установа Универзитетска клиника за хирушки болести Свети Наум Охридски од Скопје. Доктор Тахир, со оглед на фактот дека кажавте како се постава во дијагнозата и дека најчесто третманот е хирушки, што тоа значи? Дали и во напредната и во рана фаза, доколку се открие случајно, тоа значи дека хирушки мора да се интервенира? Вака, значи, не секогаш можеме хирушки да го решиме, но кога се работи за случаи каде што сите изследувања ни покажува дека се работи за болест која што веќе ги поминала можности за хирушка интервенција, тогаш се оди на она онколошка терапија, значи на радиотерапија и цитолошка терапија. Зборам веќе кога болеста е поминала одредени фази, кога веќе хирушки не може да се интервенира. Од друга страна, и самата хирушка интервенција, доколку се работи во порани фази, и можноста за интервенција и резултатот од самата интервенција се подобри. И како што спомнав на почетокот, болеста може да биде под контрола, односно после оперативниот третман и после одреденото заздравување, пациентите продолжуваат на онколошкиот третман, продолжуваат на цитолошкиот третман и потоа и резултатите се подобри. Значи, спомнавме дека согласно времето на откривање, дека резултатите се подобри ако се во порана фаза, доколку се во многу покасна фаза, дека можноста за 5-годишно преживување паѓа околу 10%. Инако, ако се во порана фаза, можноста за преживување повеќе од 5 години е повеќе од 30 до 40%. Да го слушнеме и следното јавување. Повелете, добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Ве слушаме и вас, повелете. Сакав да прашам со докторот да се консултирам. Имам проблеми со, да кажам, со цревот. Аз така не стручно зборам, лајк сум. Имам подолг период, некој околу 2 години, гасови.
изјавуваат, кркорење на цревата. Имам една болка од десна страна, малце така пониско е, негде како дебело црево. Бефина, ехо, овај кај интернист ме гледаше, вика нема никакви проблеми, ми изгледа црн дроб, ми изгледа панкреас, сео ми изгледа. Нема проблеми, најверојатно тоа е од цревото. Дебело црево. Потоа бев и во 8 септември снимав овај дебелото црево. Снимав, нема ништо ни тамо. Ме прати кај друг интернист, матичниот, дијагноза нервозни црева имаш. И да кажеме доста ослабнав, негде околу 10 кила сум ослабнат. И што знам, се вкупно вака ми сварена нервоза, по долг период се лечам, некои пиев јаглен активен и така некои други лекарства. На два пати ја пиев таа терапија што ми ја препиша докторката интернистот за овај црева, нервозни црева. И тоа, сега ми стои така малце, еве, можам комотно да кажам, нели, во глава, еден мој братучет почина од рак на панкреас и да кажам слични симптоми ги имаш. Да. Дали ова доволно за совет, докторе? Благодарам за вашето јавување. Согласно кажувањето, отприлика до поприлично исследување се направени, но не пречи, јас сум во амбуланта секој петок од 12 до 3 часот, така да со сите резултати да дојде, да ги погледнеме, да даеме своје мислење, доколку е потребно евентуално што некој исследување и тоа би се направило, така да вака, штом до сега све е направено, не е најдено некој позитивен наод. Може би и на нервна база рече братучето починал, да, или стрес. Може и да се работи на што го спомна, што му кажа дека се работи за иритабилно, се вика, дебело црево. Но во секој случај, еве, нека доја со сите резултати во петочен ден, ќе ги видиме, па ќе дадеме совет. Во однос на третманот кажавте вие дека... Во однос на третманот рекоме дека пред се хирушкото лекување, само да напоменам дека хирушкото лекување се состои во две можности. Значи, едната можност е да се извади, ако се работи за главата на панкреас, значи ако се работи за карцином на главата, па да се извади главата на панкреасот, 12 парачно црево, дел од желудникот и евентуално дел од почетниот дел од тенкото црево и почетниот дел од билиарните патишта, односно холедокот се вика. Така да, таа е една од најтешките и најсложените абдоминални операции. Самата операција трае најмалку меѓу 5 до 6 часа. Доста е комплицирана, значи врзана е со неколку анастомози се велат, значи поврзување после вадењето на целиот препарат, врзано е со анастомози на тенко црево, со желудник, тенко црево, со панкреас, тенко црево, со билиарните патишта. Сигурно така, да го спречите патот на метастазирање. И кај нас и во светот пожелно е тоа да се прават само во одредени центри каде што имаат одредена бројка, значи годишна бројка на одредени случаи од рак на панкреасот, затоа и во помалите места не би требало да се прават. Од друга страна, тоа е едниот тип, значи, кога имаме можност за целосно отстранување на туморот. Доколку се работи за процес кој што е напреднал или одредени внатре показатели интраоперативно, зборува дека процесот се проширил на околните крвни садови, кој што не можеме да го одвоиме туморот од контактот со крвните садови, или евентуално веќе има дадено соодветни метастази во околни органи или во околните лимфни јазли, понекогаш не можеме да ја направиме оваа сложена и тешка операција, тогаш се прави операции на деривација се викаат, односно операции каде што ние ги премостуваме желудникот, го спојаваме со тенкот црево и билиарните патишта ги спојуваме со тенкот црево, како би човекот се намала симптомите пред се од она жолтило да се намали и да се намали него и да се дозволи негова можност да исхрана. Тоа е пред се операција која што делимично му го продолжува квалитетот на живот. После таа интервенција, како и кај првата, пациентот рекоме мора да оди на таа онколошка терапија, која што дополнително, бидејќи, иако ние го вадиме ракот на панкреасот, во никој случај не може да бидеме сигурни дека делови, односно делови, бидејќи самиот рак се шири и по крвен и по лимфен пат, и дека тој пат ние не сме го спречиле, затоа е потребно постоперативно пациенти да одат на како втора фаза на третман или терапија. Уште едно јавување вклучуваме денес во Фактор здравје. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. На линија сте, одлично, ве слушаме, господине. Поздрав до вас и до емисијата. Благодарам. Поздрав до докторот.
Вак имам едно конкретно прашање, бидејќи ова не е по тоа патешествие иде. Значи, симптомите на моите се болка десна под ребрата, до буквално до долниот дел на, ајде да кажеме, на мочните канали. Значи, направени се испитувања, ехо, компјутерска томографија, гастроскопија, која не е издржав, мислам, без анестезија, и колоноскопија. Значи, на сите тие испитувања ништо не е најдено. Збориме околу, се сумњаше на тумор, е, можеме да го прочитам наодот на компјутерска томографија, дека во десниот има обдомен топографско на ниво на Т-клас кардинијата глубомен е стеснат, се забележуваат ендолуминални вегетации со заматеност на масно кило. Дали ва доволно, докторе? Па исто ќе предложам. Значи, дел од резултати ги слушнаме, но сепак еден комплетен преглед би направили. Значи, пациентот може да дое со сите резултати, да ги погледнеме. Ке го кажеме нашето мислење, евентуално дополнително доколку нешто треба би направиле, па ќе кажеме што треба понатаму. Вака само со овие резултати не би рекол дека конкретно за нешто би се работело. Од друга страна пак да, значи, спомнав секој петок може со резултати да ги видиме, да, значи да го кажеме нашето хирурско мислење. Уште едно јавување имаме да го слушнеме. Добар ден и до вас. Добар ден. Добар ден, господја. Добро дојдовте во Фактор Здравје. Ве слушаме. Ала, ви благодарам. Поздрав до докторот. Поздрав до вас. Ви благодарам. Вака, имам едно прашање до докторот. Јас сум пред многу години оперирана од рак на панкреас. Добро. Е, сега. До сега состојбата беше во ред. Последниве 5-6 месеци ми се јавува огромна болка во предалот помеѓу панкреасот и помеѓу желудникот. Докторите ми вика дека е желудникот, меѓутоа не сум многу сигурна. Матичната докторка ми кажува дека според крвната слика, анализите на крвните слики, дека е се во ред. Меѓутоа, не сум ги испитала амилазите. Дали би требало, пошто веќе почесто време се јавува таа болка, многу силна макилажа, одреден период, главоболки имам многу, дали може да се испитаат амилазите и дали преку амилазите ќе се дојде до заклучок дали повторно ќе треба да примам терапија, дали повторно ќе треба да одам на операција. Па колку што разбрав пред 3 години спомнав се дека опериран од рак на панкреас. Рак панкреасот согласно одреден протокол има кој што на одредено време треба се прават контроли од типот на маркери и контроли евентуално потребно е и компјутерско снимање да се види да не се работи евентуално за некое повторување. Во секој случај би советувал да се јави кај својот оператор кој што е има извршена операцијата да се направат рутинските контроли. Значи, дали ќе тоа ултрасонографија, компјутер на абдомен и одредени маркери со други лабораториски показатели, најдобро е пациентката да се јави таму, велам, значи, може и во друга установа, за да се направи еден комплетен хирушки преглед, да се види до каде е состојба постоперативно, бидејќи 3 години се поминете и требало отприлика, верувам дека во овој период предходно, на одреден интервал од 3-6 месеца, една година, направени се соодветни рутински контроли согласно протоколот за тоа. И моето последно прашање за денес се однесува, кажавте, дека ракот на панкреасот може да метастазира во блиските органи, дали може во некои поотдалечени и дали може да се појави метастаза во панкреас на друго малигно заболување? Вака, значи, спомнам дека, и тоа да поменам дека панкреасот е сепак рак кој што најпочесто се јава после 60 годишна возраст и е доста во групата на поинвазивни ракови, да ги кажем. Или малигни заболувања. Да, малигни заболувања, бидејќи она многу брзо дава така речени метастази во својата околина, значи, околу самиот панкреас и евентуално подалечни. Првите подалечни се, значи, пред се дава во црниот дроб и после тоа на второ место доаѓа во белите дробови, значи.
во околните органи, тука се во директен контакт се и желудник, тука се блиско големите крвни съдови, 12 повечно стрево. Со тоа што од друга страна некогаш и кај другите органи кои што имаат малигна болест може да дават метастази, односно да дават секундарен канцер во самиот панкреас, така да. Во секој случај се работи за доста инвазивна малигна болест. Ви благодарам, доктор Тахир, за сите овие информации, за вашето присуство во Фактор Здравје. И знаете, покана и следната година повторно да се дружиме, а во меѓувреме ви ја честитам 2017 и ви посакувам здравје пред се и успех на професионално и приватно поле. И јас ви благодарам. Благодарам уште една што ме покаривте. Се надевам дека следната година на сите нас ке не е по-успешна и на вас стрекна и нова година. Благодарам. И во име на гледачите уште еднаш ви благодарам. Доктор Шенол Тахир, субспециалист абдоминален хирург, беше денешен гостин во Фактор Здравје. Следната наша средба ја најавувам веќе сутре во исто време и овде на исто место. До тогаш пријатно. Со еден клик до сите информации. Следете не на Facebook и Twitter. 24 вести, информација сега. Понеделник, 12 декември е 347-миот